Дали е точно дека Тевдовски е тргнат од министер за финансии заради тоа што не сакал да потпише зимање на заем за клинички центар, проект кој што го тера министерот Венко Филипче? Тоа е сериозен муабет кој што се врти по скопските кулоари. Јас еве ви давам прилика, директно ви го поставувам прашањето, директно да ми го одговорите прашањето. Дали Тевдо бил заради клиничкиот центар сменет е срамота. Јавно има свои статуси дека е за нов целосно клинички центар, не за дел од клинички центар. Дека е за посебна локација, не овде на Водњанска, каде што е густ сообраќајот и предизвикува проблеми. Ви благодарам. Во целата оваа постапка, која што до ден денеска е завршена, која е гаранцијата дека новите луѓе ќе бидат добри, па дури и подобри од досега, поддршката која што граѓаните ќе ја дадат на изборите, со која што ќе ве победиме?